Жителите на општина Кратово од денеска ќе пазаруваат во новиот зелен пазар во центарот на градот. Пазарот свечено го отворија градоначалникот на Кратово Мите Андоновски и претседателот на Социјалистичката партија Љубисав Иванов Ѕинго, а гости беа министри, пратеници, градоначалници и локално население. Финансиската конструкција за изградба на овој пазар е околу 25 милиони денари. Средствата се обезбедени преку Министерството за финансии, кое овозможи општина Кратово да земе кредит од Светска банка и реализацијата на проектот траеше една година. Пазарот се простира на површина од 2000 квадратни метри со 125 тезги на кои ќе се продаваат земјоделски продукти, но има и дел наменет за продажба на текстил. Објектот е од затворен тип и ќе работи во петок и сабота, со обезбеден простор од 500 квадратни метри предвиден за паркирање. Новиот пазар предизвика големо задоволство и кај продавачите, но и кај муштериите. Па задоволни сме, да, и мислам дека имаме најубав пазар во Македонија моментално. Секако дека новиот пазар е многу подобар од поранешниот пазар и мислам дека има повише услови за сите што произведуваат земјоделски производи.